Вчера полициски службеници од Одделот за криминалистичка полиција и СВР Скопје извршија претреси на седум локации, при што приведени се пет лица, а пронајдена е лабораторија за производство на амфетамин, како и дрога вредна скоро половина милион евра, доколку биде продавана преку уличните дилери. Имено, пронајдени се околу 7 килограми амфетамин, околу 1 килограм кокаин, околу 22 килограми марихуана, автоматска пушка Калашников, рамки за пиштоли и за автоматска пушка, куршуми различен калибар, списоци од евиденција на лица кои што купувале дрога и кои што должеле за наплата на дрогата, исто така четири возила кои што биле употребувани при продажбата на дрога и, се разбира, пари кои што се добиени од продажбата на оваа дрога. Претходно, во месеците јануари, февруари и март, под раководство на јавен обвинител од ОјО Скопје, спроведена е криминалистичка истрага, при што, нели, се приведени други три лица кои што се поврзани со овој случај. Приведените лица подолго време на улиците на Скопје продавале синтетичка дрога амфетамин, како и други дроги. Имале изнајмено станови во центарот на Скопје, како и во населбата Ѓорче Петров, и дрогата ја продавале по различна цена. На пример, амфетаминот го продавале за 2000 денари за грам, кокаинот за 3000 денари за грам, екстази таблета за 600 денари, а пакување марихуана за 1000 денари. Вакви акции Министерството за внатрешни работи спроведува и во останатите градови од државата. Од почетокот на оваа недела имаме извршено 36 претреси и приведено 32 лица кои што се занимаваат со продажба на дрога. Се разбира, и во наредниот период интензивно продолжуваме на сузбивање на оваа појава, сè во интерес на граѓаните. Ви благодарам.